Штипјанецот Александар Наков со амбиции да го замени Марко Зврлевски на обвинителската позиција во Основното јавно обвинителство. Ова го потврди самиот Наков во интервју за порталот Макфакс. Јас да бидам скромен како и што сум во животот, јас ќе конкурирам, а дали ќе бидам избран или не, оставам други да одлучат за тоа. Наков е поранешен јавен обвинител во Штипското обвинителство и судија во Основниот суд Штип, а сега адвокат. Според него, независно дали на функцијата републички основен обвинител ќе биде избран тој или некој друг, избраниот кандидат треба да биде личност со цврсто изграден професионален интегритет. Сметам дека идниот јавен обвинител на Република Македонија треба да биде човек бескомпромисен во борбата против криминалот кој што се случи во Македонија во последната деценија и повеќе. Некако милувам да кажам дека сепак најсоодветно е таквата личност да произлегува од фелата, односно обвинителската фела, каде што, за жал, морам да укажам на тоа, во последните години беше запоставена работата во поглед на градењето на соодветен кадар, кој што кадар мора да има одреден период на работа во обвинителството со искуство неопходно потребно, кое што го бара и самиот закон. Во меѓувреме, во Македонското собрание веќе втор ден се води расправа за разрешување на сегашниот обвинител Марко Зврлевски. Како што стојат работите, истата ќе потрае, зашто за збор се пријавени 35 пратеници од ВМРО-ДПМНЕ, партија која што уште нема пратеничка група и затоа има право секој од пријавените покрај дискусија да бара и процедурални забелешки и реплики, што во пратеничките групи како право го имаат само координаторите. Со тоа, разрешувањето на Зврлевски може да се одолговлечи со денови, ако некој од пријавените не се откаже од правото да дискутира и реплицира.